Заев е добро познат по ветувања кои што не ги остварува. И мислам дека ова ветување кое што е кажано за 500 километри автопат ќе биде уште една голема лага од типот на она ветување кое што своевремено го кажаа дека ќе има по еден вработен од секое семејство. Имено 500 километри автопат во Македонија е, вака да визуелизирам, да граѓаните отприлика сватат што ветил Заев, е како да се изгради комплетно нов автопат, како да не постои сега автопат, значи комплетно нов автопат од Кавадарци преку Велес, Скопје до Белград. Замислете дека тој автопат не постои и сега една таква траса Кавадарци, Велес, Скопје, Белград да се изгради комплетно нов автопат. Тоа е ветувањето на Заев, да имаат представа граѓаните, и ако тој изгради 10% од тоа, треба да бидеме среќни и задоволни, но мислам дека ова ќе биде уште едно огромна лага, како она што беше за вработување од секое семејство.